Успешен кошаркарски викенд на екипите на Баскет Дино кои стигнаа до убедливи победи во две конкуренции. Во рамките на третата кошаркарска лига на Македонија, Баскет Дино во Кочани го победи Овчеполе од Свети Николе со 64 спрема 54. Светиниколчани беа рамноправен противник само во првите две четвртини, кога на двете страни се играше за кош. Во третата и четвртата четвртина, пролетната екипа на Баскет Дино ги зеде работите во свои раце и стигна до сигурна победа од 64 спрема 54. Извонредната екипа на Баскет Дино во младинска конкуренција У12 среде Скопје ги декласира Водњански Лисици со конечен резултат 51 спрема 28, не давајќи им шанса на домаќините да се понадеваат дека можат нешто повеќе да направат. Според тренерот Сашко Лазаров, на овој дуел се уигрувани неколку тактички варијанти во пресрет на саботното дерби против екипата на МЗТ која доаѓа во Кочани.